Новиот закон за забрана за пушење носи низа рестрикции, парични глоби за непочитувачите или општо корисна работа. Во ова законско решение наведени се 16 типови објекти каде пушачите нема да смеат да запалат цигара. Освен за консумирање, цигарите ќе бидат забранети за прикажување во традиционалните и новите медиуми. Веќе нема пушење и за време на емитувањето на подкастите. Овие забрани се однесуваат не само на класичните, туку и на електронските цигари, или поточно на сите уреди за консумирање на тутун и никотин. Што друго е ново? Иако пушењето и досега беше забрането во затворени простории, цигари нема да смеат да се пушат и пред влезовите на здравствените установи, установите за социјална заштита и воспитно-образовните институции. Цигара нема да смеете да запалите ниту во и пред објектите за престој и сместување на деца, ученици и студенти. Забраната се однесува и на пушењето во и пред објектите, каде што се приредуваат забавни и рекреативни дејности за деца, дури и во приватните возила во кои има деца. Во угостителските објекти, каде пушењето досега беше делумно дозволено, исто така се воведуваат забрани. Иако се уште се во нацрат верзија и за нив е во тек јавна дебата, граѓаните се запознаени со предвидените измени. Играчки за мали деца се тие. Исто се цигари. Џабе. Само се лажат. Јас сум пушач, али одобрувам. Сите тие мерки што се предвидени ги одобрувам. Ќе се навикнеме сега на улица за палиме, ќе се навикнеме и на тоа да не палиме на улица и ништо друго. Тоа е. Ја би го забрана, пошто ја не пушам и не можам да издржам. Сега не знам како може да се регулира тоа, има страстни пушачи, сопругот мој е страстен пушач. А сега мора нешто да се изнајде, посебни простори или нешто, сепак да се одвојат пушачите од непушачите. Не може сега, а за по улица, не знам. Ако седнам во оној дел кај што се непушачи, нели е нормално, дека не е проблем сега. Ми смета, например, во фирма, доколку не се почитува тоа, не сум захвална тоа. Надзорот над спроведувањето на одредбите ќе го вршат низа институции, кои ќе треба да соработуваат и со инспекцијските служби од единиците на локалните самоуправи. Глобите за граѓаните, односно физичките лица за непочитување, се движат од 100 до 300 евра. Законот остава можност паричната казна да се замени со општо корисна работа. За правно лице казните се значително повисоки и може да достигнат и до 5000 евра. Според Институтот за јавно здравје, во земјава околу 4000 граѓани годишно го губат животот како последица на пушењето тутун или тутунски производи. Истражувањето на аналитика Think Tank покажа дека пушењето е навика и на речиси половина од малолетниците во Северна Македонија, а дел од нив првата цигара ја пробале на 13 години.